отвориме, која беше втората епизода, не ми текна, само со втората епизода. Да, со вториот гостин. Со вториот гостин, да, мислиш? Да, со вториот гостин. Мислам дека беше Флачко беше, Флачко беше, да? Да. Или со некој друг. Флачко беше, не, не, Флачко беше, Флачко беше. Е, со Флачко беше одлична епизода. Со Флачко отворивме убава тема, убави муабети. Да. Тоа имаше и мал бип. Мало недоразбирање, да, е, тоа, ама тоа не го знаат. Тоа не го знаат, затоа што е надвор од камерата. Надвор од камерата беше, да. Имаше, да објаснам ситуацијата. На кратко. Ништо, имаше некое едно недоразбирање меѓу мене и Климе у тој момент, Флачко у средина беше како: Што се дешава? Што се дешава? Да. Али после тоа мислам дека може малци се приметило од епизодата, па, првата половина ќе се види дека е заебанци, заебанци, заебанци и преинтересна. И после И после втората да, се стишува некако малце и се поозбилува муабетот. Меѓутоа мислам дека тоа беше многу добра епизода да ни укаже за тоа како понатаму да ја конструираме и подобро се снаоѓавме, подобро се комунициравме за тоа како, у кој момент треба да има заебанци, кога не треба. Се договаравме унапред. Да, така што мислам дека тоа беше баш како лекција беше. Да. Вака не се приметило многу кој епизода, меѓутоа мислам дека супер епизода супер беше. Испадна, да, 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 супер. Ете го Флачко. Кога чекаме Флачко некој издание кога ќе биде побалансирано. Да. Кога нема да има такви дешавки, да. Поздрав во Флачко. Поздрав, поздрав да. До Срки, до сите. Знаеме да го гледаат. Да. Вајда го гледаат, не знам. Така. После тоа беше После тоа кој беше шеста епизода, нямаме гостин. Немаме гостин, да. Збориме за Reddit. Добро, подосадна малку. Не за Reddit, туку само читавме рандом теми, бидејќи немавме одредена да, да, тема. Да, сакавме да снимиме некаква таква епизода со читање други теми, што не текнало на нас. Да. Меѓутоа, не очекувавме Имаше убав муабет. Убав муабет беше, само не очекував толку да крене. Буквално муабет што би седнале онака без камерата, ама рековме, да, ќе ставиме и камерата. Ќе ставиме, да, може да биде. Да. После тоа беше Е, после тоа беше, дали беше, не, не беше. Не беше, не беше. Беше седма епизода, Томато беше веќе. Томато беше, е, тоа. Сите што, значи, кај да отидам на фудбал или Томато што требаше да биде прв, испадна да биде седма епизода. Трети, да. Трети гостин, седма епизода, да. Да, така. Сите, кај да отидам на фудбал, на кафе, на било што, ајде, кога втор дел со Томато, кога втор дел со Томато, втор дел, да. Ама ние рековме 25 лајка. 25 лајка, ајде, лајкајте го. Има 15, епизода. Така, еве, да. Затоа оваа епизода да се навратите на неколку епизоди, тие што не ги гледале, да испостискаат на лајк копчето, така, особено на Томато епизодата, за да може да се врати. Не, не можеме ние така, туку така, сами од себе, ајде, со Томато. А и плюс Томато нема да прифати. Па, нормално, тоа што он рече, мора да има 25 лајка за да се нормално ќе прифати ако имаат уши да го слушаат. Да. Ако нема уши, иако на кого ќе збори? Лајк. Да. Ако стиснат. Лајк да стиснат, да. Така што Томато епизодата еве почнавме, мислам дека беше една од најконтроверзните епизоди, затоа што се збореа многу теми. Најконтроверзни? Се збореа таква сензитивни теми и не беше за сите содржината. Се надам дека не гледале помали од 18 години. Да. Ако гледале, здрави и живи. Барем научиле нешто, да, како не треба. Да, од Томато може ќе научиш само како не треба. Да, да, тоа е, тоа е. Поздрав до Томато. Поздрав до Томато. Он знае како не треба. Он многу добро знае како не треба. За кого како, може некој ќе мисли дека така треба, може ќе мисли дека е кул фаца, па. Добро. Така, нели? За кого како. Сите знаеме кој е Томато. Секој има win-win ситуација. Да. Не, зборам за тие што го гледаат. За со Томато видеото имаше, да, контроверзии. Да, меѓутоа мислам дека беше солидна епизода. Имаше и добар муабет, имаше и шала, мислам дека беше топ, топ видео. Одлична беше, балансирана епизода, само што, да, беше 18 плюс епизода. Е, па добро, сега, некогаш мора и такви епизоди да се дебатира. Да, беше за у 10 да ја пуштат. За како 10? Требаше у 10 да ја ставиме, не у 6. Е, да, требаше. Деме после полноќ. 18 плюс, после, да. Не, после полноќ е тоа. После полноќ, да, после полноќ требаше, да. Да, а деме.